А сега со линк се селиме во скопската населба Капиштец, од каде колешката Поп Мајбах јавува за тежок инцидент што се случил по затворањето на гласачкото место. Е ли, Салфета? Така е, студио. Се наоѓаме во живо во Капиштец, каде што нашата екипа забележа наводно нерегуларности во еден избирачки процес, каде што на еден гласач му беше оневозможено правото да гласа, затоа што задоцнил само 45 минути. Тој гласач е тука и ќе ни раскаже што всушност се случи. Добро вечер. Добро вечер. Ви благодарам најнапред за укажаната Ви благодариме на вас. внимание. Видете вака, еве, може да приметите, ја закаснив малку на време, меѓутоа, не ме пуштија да си го остварам своето гласачко право. Тоа е доказ дека во Македонија денес се раѓа еден нов режим, каде што челниците на СДС и господинот Зоран Заев, нормално, ми оневозможија мене лично да го остварам своето гласачко право. Меѓутоа, народот тоа го знае. Народот довербата нема да ја даде. Довербата нема да ја даде и ние ќе победиме. Тоа е, со повеќе информации во наредниот круг или можеби наредните избори. Студио.